Во вестите на М-Нет телевизија ќе гледате. Масовно се одбележува Василица во Штип и Истокот. Празнувањето почна уште со ѕвоното на суроварите во раните утрински часови во Ѕвегор и Оризари. Овие села се последните во кои се чува традицијата од исчезнување. Нема индикации за подобрување на ситуацијата во текстилната индустрија оваа година. Европските брендови работат во земји како Бангладеш, Виетнам и слично, каде работната рака е многу поевтина за разлика од кај нас. Општина Штип објави јавен оглас работа преку јавните претпријатија. Ангажираните ќе извршуваат активности од јавен интерес, како одржување и чистење на јавни зелени површини, комунална хигиена и чистење на атмосферски канали. Граѓаните во потрага по добро месо за подготовка на Богојавленската пифтија. И оваа година традиционално штипјани ќе подготвуваат и достојно ќе го одбележат празникот. Со вестите почнуваме веднаш по рекламите. Останете со нас.